Покрај неколкуте познати депонии во општина Штип и околните места, кои се наменети за фрлање на различен отпад, градежен материјал или шут, секојдневно растат и нови депонии кои се создаваат од несовесноста на граѓаните. Таков е примерот кај местото Суитлак во општина Штип, каде што и покрај поставеноста на контејнери, луѓето ѓубрето го фрлаат покрај патот, оставаат габаритен отпад чие место дефинитивно не е овде. Штипското Водно гние во ѓубре. Ова е местото каде што дел од штипјани го поминуваат своето слободно време во одмор и релаксација. Дел од нив овде и живеат. Меѓутоа, несовесноста на граѓаните пораснала до ниво за да не ги користат веќе поставените контејнери и ѓубрето да го исфрлаат директно на патот или покрај патот. Може ли да се исчисти толку колку што граѓаните можат да направат нов неред? Неодговорноста на истите до степен да се создаваат депонии на места кои се за одмор и релаксација, па и живот, руши рекорди. Ѓубре, кауч некој е фрлил, а има толку и безобразен народ, тука кантонери на таа раскрсница и доле, ќе иде или уваа нива ќе фрле, или на пато, а има кантонер до кантонер доста блиску. Тоа е народ. Колку често се чистат овие контејнери и каков отпад се собира во истите, побаравме одговори од надлежните, односно од јавното претпријатие Исар. Како и сите реони, и Сутлокот, значи, според програмата, и 2020, еве и 2021 година, еднаш неделно се чистат контејнерите, што некој пат по потреба се случува и два пати во неделата, но се случува исто така не само во Сутлокот, туку и во другите реони, да покрај контејнерите имаме и габаритен отпад, како што се кревети и други душеци и така натаму, но тоа бидејќи не може во камионите да се изѓубрува, туку специјално секоја сабота имаме трактор каде што излава на терен и ги забележува овие габаритен отпад кај сите контејнери и се после собира и се исфрла на градската депонија. Апел до граѓаните, значи, да немаме вакви грдни слики, не само на Сутлокот, секаде во градот, габаритниот отпад слободно може да го депонираат во градската депонија, тоа е над железничка. Габаритниот отпад треба да се фрла во посебна депонија со која располага општина Штип, во населба Горна Железничка, покрај патот и се стигнува до таа градска депонија, каде слободно може да се фрла габаритен отпад. Исто така се најавува поголема контрола со слики до комуналните инспектори, со поригорозни мерки, со цел спречување на создавање на вакви грдни слики.